Судскиот процес Монструм влегува во апелација од браната бара Заев да ги објави сите телефонски разговори кои што ги поседува за случајот. Освен за овој случај, разговараме на тема и состојбите во судството, има ли корумпираност, докаде е примената на новиот закон за кривична постапка, дали се имплементира. Токму за овие теми разговараме со мои вечерашни гости, адвокатите Ѓорги Настовски и Митко Солаков. Добро вечер, ви благодарам што ја поканивте, што ја прифативте поканата да бидете дел од оваа 24 вести анализа. Најпрво им почнуваме со она што е најактуелно деновиве. Скопска апелација закажа јавна седница за случајот Монструм во понеделникот, беше одложена. Ќе прокоментираме нешто подоцна од тоа, меѓутоа вчера вие адвокатите побаравте од и со писмо Заев да ги објави, односно или на вас да ви ги достави, или до Вишото јавно обвинителство и апелација, телефонските разговори, транскриптите со кои што располага во врска со овој случај. Добивте ли одговор, господине Настевски? Каков одговор очекувате? Одговор не е добиен и нити може да се очекува во таков краток период, бидејќи вчера е поднесено барањето. Меѓутоа, во секој случај, она што е наведено во интервјуто на Заев за сајт, германскиот весник, и кое што беше објавено на сајт и онлайн, очигледно дека се работи за многу скокотливи теми што се интересни за одбраната. Бидејќи се тврди дека се располага со информации дека луѓето се невини. Може ли тоа да му даде сосема поинаков тек на случајот влезе во апелација? Ќе има јавна седница на 11 септември, меѓутоа може ли нешто да се промени доколку се објават? Секако зависи она што ќе добиеме и дали тоа ќе биде проверено. Оти проверката сепак ја врши судот. Така. Ја врши судијата известител на второстепениот, у конкретен случај апелациониот суд, кој што преку првостепениот суд ги врши проверките по однос на евентуалните нови факти и нови докази кои што очекуваме да произлезат од овие податоци што треба да ги добиеме. Господине Солаков, вие го застапувавте Сејди Рами, тој добио ослободителна пресуда. Не. Ваш коментар за досегашниот тек на целиот процес, што очекувате од едната расправа или на апелација, кои ќе бидат вашите аргументи? По однос на обвинителот Сејди Рами, кој што ја го застапува во текот на првостепената постапка, исто добио ослободителна пресуда од првостепениот суд. На таква ослободителна пресуда основното е на улицата вложи жалба, на која жалба дадов ја одговор на жалба и каде што побарав јас лично јавна седница, на која ќе биде повикан обвинителот и јас. Пред таа јасна јавна седница, откога судијата известител ќе го реферира целокупниот предмет и ќе се произнесе за стапање обвинението поднос на жалбените наводи на прво на основното јавно обвинителство, јас со аргументи ќе настапам во однос на одговор на жалбата и на јавната седница, каде што јас сметам дека таа пресуда поднос на мојот обвинител ќе биде потврдена, но интимно очекувам дека поднос на другите обвинители дека таа ќе биде укината и предмет ќе биде вратен на повторно одлучување, затоа што така се постави работите, каде што има доста работи кои што се треба се испитат и да се утврди дали воопшто е поставиле, дали се тие правите виновници. Така да ја светам дека таа пресуда ќе се укине. Така, еве во тој контекст овие најавени така наречени политички бомби, она што го има Заев за случајот, сметате ли дека можат да видите, јас не можам да зборувам однапред со какви бомби он располага. Така. Меѓутоа кога тие бомби ќе ги пласира во јавноста, тоа што може да разговараме, може да ќе бидат од такво влијание што ќе промени целокупната постапка која била водена до овој момент. Така. Сепак во контекст на оние политички случувања, еве од денеска Заев ги прогласи преговорите за неуспешни и најави дека ќе продолжи со објавување на бомбите. Дали може би очекувате и таа бомба да ја објави за Монструм? Ние првенствено баравме да ни се достават податоците со кои што располага дека тие луѓе се невини што се во затвор и да ги искористиме преку судот во утврдената процедура за да се провери нивната доказна вредност. Оти само на тој начин тие може, ако се на вистина,
од таков квалитет и укажуваат на поинакви факти, околности, однос, во однос на што би му утврдено. Судот, во секој случај, очекуваме пресудата да биде укината и предмето да се врати на повторно судење. Ако ги имаме предвид претходните случувања со оглед на тоа дека некои материјали, видеодокази прибавени со пимерки излегуваа во јавност, потоа се бараше тие да не се користат во понатамошни судски постапки, дали постои некоја можност, еве да речеме, овие материјали, ако се објават, судот да не ги употреби со оглед на тоа дека ќе бидат јавно презентирани? Или пак зависи од каква е нивната содржина? Не можеме да знаеме како ќе реагира судот. Првенствено, ние баравме нас да не се достават, а ние имаме намера, ако ги добиеме, исклучиво да ги употребиме во жалбена постапка, да бараме од судијата известител да провери нивната веродостојност и евентуално нови факти и околности што би произлегле по утврдена законска процедура. Так. Пред кога најави заев дека поседува такви телефонски разговори во па потоа се одложи нели нивното објавување, во јавноста се створи мислење дека не се објавуваат поради можните меѓуетнички тензии. Да се створи, сметате ли Солаков може ли да дојде до такво нешто? Јас не сум убеден во тоа дека ќе дојде до меѓуетнички тензии, затоа што овде ќе се засегнат и македонската популација и албанската популација, кои што ќе бидат на една страна. Тука нема да има суди меѓу двете популации. Баш напротив, тие се на една страна, за да се дојде до правдата. Вот, така да јас сметам дека нема да дојде такви тензии. Така, господин Настовски? Па се зависи што е содржината, но не е податоци со кои располага Заев. Така. Ние имаме само нивна оценка. Така. Али не е изнесен ни еден факт по однос на нивната содржина. Така. Во понеделникот апелација ја одложи расправата со образложение дека двајца од осудените не беа доведени од затворот и Дризово. Одговор побаравме од затворот. Директорот Живко Пејковски ни кажа дека наредба не ни пристигнала до затворот за тие да бидат спроведени во затворот. Затаена комуникација на релација суд и Дризово или може би политичко тактизирање? Па не би можело сега да кажам што е причината, али во секој случај тоа што се случи не смееше да се случи, особено во ваков предмет. Тоа се случува во некои споредни предмети што не се од интерес за јавност. Често се случува да не ги донесат обвинетите лица. Така се одолговлече ли постапката околу целиот предмет? До кои прави земји сте се одолговлече постапката? Премногу долго, да. Па нема везе. Кога да таја постапката, треба да дојде само да се дојде до вистината. Така да ја не ценам дека се одговорикова постапката. Судот мора да постапува по закон за гранична постапка. Не носи етрановите, тоа ќе беше битна повреда. Значи, тоа е абсолютно и облигатно, ако те е побарано да тие присутуваат, да присутуваат. Така да тој суд мора да постапува според закон за гранична постапка. И беше принуден да се одложи јавна седница и да истите бидат обезбедени за следното рочиште. Новата јавна расправа е закажана за 11 септември. Предпоставувам дека тогаш веќе ќе имате можности да ги изнесете своите аргументи во судницата. Судот нема рок за до кога потоа ќе соопшти својата одлука. Има три опции: да го врати предметот на повторно судење, да ја укине првостепената пресуда и или да ја преиначи. Каква разврска очекувате? Видите, вака, јас ценам дека апелацијен суд кој ќе постапува по поводова жалба, поднос на мојот клиент кој ја го застапував, интимно очекувам дека во тој дел треба пресудата биде потврдена. Поднос на другите, видите, јас не би имал не сум овластен да дам коментар посебен, затоа што не сум нивни бранител, меѓутоа интимно очекувам дека во тој дел пресудата ќе биде укината и певот ќе биде вратен на повторно разгледување одлучување, за да се дојде до правата вистина. Затоа што јас, кога јас бев слушател и бев во целокупната постапка,
не дојде до сознание дека имаше такви цврсти докази со кои што ќе се утврди дека тие се сторители на кривично дело за кои се обвинети и осудени. Такви докази не постоја во текот на постапката. Сметам дека овој суд кој што ќе постапува од 5 професионални судии, дека тоа добро ќе разгледат, ќе разгледат жалбите на моите колеги и дека предмет ќе вратат на повторно одлучување да се донесе законита и праведна одлука. Господине Настовски, ваше очекување? Неблагодарно е да се прогнозира каква ќе биде судската одлука, меѓутоа од она што се гледа од првостепената пресуда, има очигледни пропусти направени од страна на јавниот обвинител при изготвување на изреката на обвинителниот акт. Првенствено мислам што за 20 од вкупно 7 обвинети воопшто не е наведено ни едно нивно действие во време на извршување на кривичното дело, што е абсурд. Обвинителниот акт мора да содржи факти кои произлегуваат од докази и кои ги содржат обележијата на кривичното дело, што е предмет на обвинение. За овие 20 наведени се некои действија пред и посторување на делото. Меѓутоа, пошто се осудени за како соизвршители, мора да постои фактички опис на действие што го презеле во време на извршување на делото. Не навлегувам дали е тоа точно, не е точно, има докази или нема докази за тоа. Дали доколку двајцата првоосумничени беа екстрадирани во земја и беа вклучени во судската постапка, ќе имаше можеби малку поинаква разврска на настаните, дали ќе дадеше поинакво светло или ќе беше повеќе разјаснето се јавно? Ја на тоа прашање не може да ви дам одговор, затоа што не сум упатен доволно во таа работа и не би може да дам одговор. Па се зависи како, дали ќе дадат одбрана, ако дадат одбрана, каква ќе биде нивната одбрана. Така. Да продолжиме понатаму со неколку ваши коментари околу новиот закон за кривична постапка кој што веќе повеќе од една година се применува. Претходно беше два пати одложувана неговата примена, се вградува оние забелешки. После година и пол, фактички, од примената на новиот закон за кривична постапка, дали македонското правосудство успеа да го имплементира законот, дали доследно се применува? По однос на новиот закон за кривична постапка, со тек на време, праксата ги покаже дека има доста пропусти и кои со тек на време ќе се елиминираат тие пропусти. Еве ја поднос на делот кај што има признание на вина, имаме две постапки. Во текот кај обвинител, кога се наоѓа обвинетиот, таму може да апат спогодба, да го призне обвинетиот кривично дело и со обвинител се апат спогодба поднос на санкцијата, која после оди кај судија, кај предходна постапка, се ратифицира таа одлука и е таа правосилна судска одлука. Тука не се испитува фактичка состојба, само останува на признание на вина кај спогодбата. Меѓутоа, друг дел има, кај што е многу сериозен дел, кој што ја како обвинител веќе го улочувам, кај што се наметнува признание на вина, ако не даш признание, ако немаш признание на вина, тогаш ќе те носиме на судије и носењето на суд донесува една таква ситуација да вика ако се утврди твојата вина во текот на постапката, санкциите ќе биде далеку поголема ако признаеш вина. Што јас во тој дел не се сложувам. Затоа што кај признањето на вина имаме ситуација кај што судот веќе не се упушта во фактичка состојба. Тука завршува кај признањето на вина. Меѓутоа има еден друг момент. И покрај тоа што има признање на вина, судот не е степен на кривична одговорност на сторителите за кои што има признање на вина. Имаме состојба кај што има, например, двојца обвинети кои што се гонат за соизвршители. И покрај тоа што се гонат за соизвршители, не може да има тежина во нивните действија еднакви. Или имаме признање на вина кај двојца. Судот тука ја сметам дека има состојба што треба да се коригира и да се упушти. И покрај тоа што не се впушта во утврдување фактичноста, сепак делно би треба да се упушти, за да се разграничи кои какви действија има. И дали тоа воопшто има статус на соизвршител, може дека има статус на помагач. И при на таква околност следува и степенот на кривична одговорност. И тогаш судот ќе има нивелација на казните. Степен на кривична одговорност не може да биде еднаква. Ќе биде нијансирана во зависност од какви кои какви действија инкриминира има преземно, за да после тоа следува соодветна санкција. И е доведена на ситуација, значи уценувачка ситуација. Признај
од ја кодиш да суд, ќе биде поголема казната, што тоа не е во ред. Тоа се тие мои замерки, а иначе, генерално, има една друга ситуација кај што има признање вина. Може да се деси да дојде некој да признае вина кој што не е стои тркивишот дело. Зато судот вика, воопшто не се упушта утврден фактичка состојба. Значи, доволно е да признае вина, може да дојде некој сторител кој што да признае вина, кој што не го изврши кривично дело, да превземе некое кривично дело од некое трето лице и да тој одговара пред законот и покрај тоа што тој не е сторител на кривично дело од различни побуди. Значи, тоа е една состојба кај што треба да се испита. Господин Настовски, извинете. Па се уште рано се зборува какви ефекти ќе има. Али во секој случај, времето ќе покаже. Каде се потребни корекции, освен? Не, видите, генерално добро е поставено. Значи, так. Генерално добро, јас сум задворен, затоа што сторител на кривично дело е свесен дека го сторил кривично дело и му се дава можност, ако прв пат се судили со законот, не се водат кривични постапки за него, тогаш и законодавецот е крајно коректен спрема него. Значи, во зависност од профилот и тежината кривично дело кој што му се става на товар. Не може за убиство да би биде првпат, па сега првпат му е, па да има некоја казна, санкција, некоја блага. Меѓутоа, за некој багателни кривични дела, кај што првпат се судува со законот, тука има можност да помине со далеко поблаги санкции, со некој парапенални кривични парапенални санкции и така на така. Таа е можност, што е многу добра. И не се води постапка, затоа што и водината на постапка за некој личности е казна, самото водиње на постапка, кој што на вистина прв пат се удрија со законот. И во зависност во видот и тежината ги висот дело кој што му става на товар. Целта на секој закон за кривична постапка е да го направи и да го способи самиот кривичен правен систем да биде што е можно повеќе фер. Дали се постигна тоа во македонскиот случај? Не би можел да кажам. Што мислите ви, господине? Ја мислам дека со новиот закон за кривична постапка, дека за сторителите што со прв пат се судува со законот е крајно фер и коректен. Крајно фер. И таа спогодба, таа е, мислам, многу добра ситуација, каде што со самото признање што е во римската закон и таму имало само признање на вина, каде што уште таму датира, и сега тоа се имплементира во нашиот закон за кривична постапка, каде што самото признање е крунски доказ. И тоа е голема работа. Така да, зашто судот веќе не се упушта утврдена фактичка состојба? Со самото признање прифаќа, меѓутоа има состојби кај што треба се испита. Барем и делумно се испита фактичка состојба. Затоа што на познатиот професор на правниот факултет доктор Никола Матовски, кој што имаше магистри институт за улогата на бранител во кривична постапка, тука више таа теза веќе паѓа у вода, затоа што бранителите ќе се осуетили да докажуваат, односно да делуваат утврдена да фактичка состојба за судот при тоа и при покреди што има признание вина, за судот после ја степенува кривична одговорност, санкцијата. Не е иста кривична одговорност за секој сторител. И секој дело е за себе дело. Значи, не може да бидат унифицирани сите дела. Секој дело е за себе дело. Пред да продолжиме понатаму, одиме со реклами, па се враќаме назад во студиот. Грција, со Атлас Корпорејшн. Ја сакам оваа агенција. Струмка и јас. Шо да ти расправам? Струмка. Традиционално освежување. Ео, сезонава дојде, време е да се мисли на одмор каде се ој. Шо мислиш ти, нас одмор не ни треба? Абе, на кого не му треба тоа одмор, маре? Ео, јас се спремам годинава, море ќе фаштам. Јајцата не се солени. Ке ги осолям в море годинава. Осолете се и вие во Црвеното море. Доприте го Египет и екзотичната Хургада. Сино море, песочни плажи и корални гребени. Единствено, 7 дена и авионски превоз, веќе од 299 евра. Осоли се со Асатур, прв македонски тур оператор. Побарајте ја понудата во вашата туристичка агенција. Ново. Даб Лименка од 0,5 литри. Златен даб.
Штеди секој викенд само во Тинекс од 10 до 12 јули. Тиквица 8 денари, Диња 25 денари, свежо пиле цекин 169 денари, Павлака мегле 2 плюс 1 подарок 44 денари, туристичка кобасица Пик Врбовец 95 денари, сок фруктал 49 денари, сет пиво Отингер и екстра чипс тортилја 109 денари, газирана вода Пела Роса 5 плюс 1 подарок 90 денари, дезодоранс Рексона 109 денари, вкупна заштеда 175 денари. Тинекс, секој ден со вас. Стресот вие секој дневие. Решението е Vamex. Гербален лек од валеријана, маточина и хмелј. За убав ден и мирна ноќ. Продолжуваме со разговорот назад во студиото со Ѓорги Настовски и Митко Сулаков и двајцата адвокати. Продолжуваме и понатаму на тема новиот закон за кривична постапка. Во уште од самиот момент кога беше најавена оваа реформа во видувањето на законот, цело време акцентот се ставаше на односот помеѓу обвинителството и на судот, а многу малку во јавност се коментираше за улогата на адвокатурата. Каде улогата на адвокатите во целата постапка, колку се смени? Во текот на многу судски рочишта можеме да забележиме ситуации кога судиите и адвокатите практично и тешко доаѓаат до договор, кој момент, кога да почне, дали е момент за вкрстено испрашување, кој смее да постави прашање. Зошто се случуваат таквите ситуации? Поочигледно е дека јавните обвинители не беа вклучени во едукација во врска со примена новиот закон за кривична постапка, како што тоа што редовно се го прават судиите и јавните обвинители. Секако тоа ќе се одрази на квалитетот на работата, особено што фактички секоја странка сама ги представува доказите. Тоа е многу битно, што ќе придонесе за секој од јавните обвинители и од бранителите да бидат поактивно вклучени во собирање на докази и нивно презентирање во тек на постапката. Уште на самиот почеток, беше ли македонскиот правосуден систем подготвен и технички, и кадровски? Очигледно не беше, затоа што два пати се пролонгираше рокот, например, на новиот закон за кривична постапка. Меѓутоа и праксата покажи во далеко поразвиени држави, како, например, Италија, што го имаше воведено новиот закон пред 30 или 40 години, што по известно време го укине и се врати на стариот закон. Секако дека примената на новиот закон секогаш носи многу неизвестности и проблеми. Така. Господине Солаков, ваш коментар во однос на целата ситуација, како што споменав, ја имаме таа слика од судницата често пати. Тоа е добро замислено, но во пракса многу тешко оди. Затоа што тежината на докажувањето на винат паѓа на тој што гони. А тој што брани, значи има во друга состојба е поставен. Така да главната улога во целокупната постапка има обвинителот. Тој треба да ја докаже виноста. А не ние не виноста наша да докажува, мисла, бранителите во постапката.
Меѓутоа, ја мислам дека со текле време сите тие состојби ќе се регулираат и ќе се дое све на своје место. Една од главните причини за иземањето на истражниот судија беше да се раскине, условно кажано, сојузништвото помеѓу сојузништвото со обвинителството. Се увиден ли дека има судир на интереси, односно од една страна ја имаше улогата на заштитник на слободите и правата и на законитоста, од друга страна ја водеше и целата постапка. Имаше интерес да притвора, имаше интерес да прислушкува и по природа испаѓаше дека е сојузник со обвинителството истражниот судија. Меѓутоа, сега со новиот закон судот е порелаксиран и е само заштитник на законистоста. Во реалноста и во праксата на судските постапки, раскинато ли е тоа сојузништво или уште важи она ако ви има обвинителството, тогаш ни Господ не може да ве заштити пред суд? Не ви баш да кажам. Господине Славов? Не ви е баш много прецизно поставено прашање. Во кој смисло мислите го во Митосо? Па, Митосо, Домитосо, и ти изба постапка. Та е Господа на ситуација. Тие се тие што гонат и тие во секој што е поставена кривишна постапка, значи тие поднесуваат предлог за притвор. И сега судија во предходна постапка, сега како што е поставена закон за кривишна постапка, тој одлучува поднос на предлогот. Значи, и покрето што има предлог за да се определи мерка притвор, судија во предходна постапка не обврза да го прифати. Може тој предлог да го замени со куќен притвор, да не го прифати предлог за определување мерка притвор, да го слободи. Меѓутоа, после таква негова одлука, таа следува жалба до кривишниот совет, кој што е веќе е крајно и тој дава последниот збор, го кажува, во рамките на судот, кај што води таа постапка. Така да јас сметам дека сепак тука нема сојузништво. Тука се води регуларна постапка и тука мислам дека совестно си го решува своето, го прави своето. Ако вас споменав веќе притворот, многу често Македонија во извештаите на дворешните извештаи на меѓународни организации беше нотирано дека во Македонија се злоупотребува мерката притвор. Ваш коментар, се злоупотребува ли мерката? Кој е злоупотреба? Ја мислам, тоа е исто релативна работа. Не сум видел да ситуација се злоупотреба. Може, тоа е во повеќе случаи се определува мерката притвор. Меѓутоа, не се нам дека има злоупотреба. Што се подразбира под тоа збор злоупотреба? Јас сепак мислам дека тек така не ги стават во притвор лесно и ако се стави во притвор, има причини зашто се стави во притвор. Има причини за да не стави во бегство, да не го повтори делото, а тоа да тоа што е исто, тоа да не се повтори делото, исто релативна работа, тоа само во специјални кривични дела би можело да се определи мерка да го потери, на пример, обиз убиство, па бил спечен да го изврши, па ете, за тој по тој дел би можело да се стави мерка притвор. За полно дело мислам дека не би треба се стави мерка притвор, затоа што треба се цели лично становецијот. И така не може да се право ниске да става притворот. Тоа е све релативна работа. Така, господин Анастаски, што мислите? Па факт е дека многу лесно се определува мерка притвор, без да се утврдат конкретни околности што укажуваат на опасност од бегство, од попречување на постапката или повторување на делото. И оно што се наведува како причина, најчесто се цитираат законските одредби, не се наведуваат конкретно утврдени факти и околности кои укажуваат на вистински основ што би бил за определување и евентуално продолжување на мерката притвор. Можеме ве, како последна тема, да се осврнеме на моментот што честопати се случува да има забелешки за судството во Македонија дека е корумпирано. Извештај од натвор доаѓа денеска во Охрид, исто така се одржа семинар. Главен заклучок беше дека необходни се независно судство и обвинителство. Во таа смисла беше наведено дека голема улога имаат политичарите кои никако не смеат да се мешаат во судските процеси. Корумпирано ли е македонското судство? Вие долги години сте во областа, долги низа години сте адвокати. Вашите искуства? Значи, јас ќе ви кажам вака. Јас сум 31 година адвокат, он со 35 години со мојот приправнички стаж. Јас сум крајно револтиран кога слушам вакви спекулации дека нашиот правосуден систем, судството наше е корумпирано. За жал, не е точно тоа.
Значи во мојата пракса не се случило нити судија, нити обвинител да побара од мене мито, нити па ја да дам мито на некој, мислам, подкуп, кажано. Тоа се тешки спекулации кои што за жал се имплементираат на суди кои што се крајно честни обвинители и за да се стават да пиесал дека тие се подкупувани и нашето систем правосудие е корумпиран. Не е тоа точно. Значи, тоа се спекулации од некои надворишни мешетари кои што користат, злоупотребуваат овидетите, станките во постапката, дај пари да однесе без судијата. Нити го позна судијата, нити па некој ще има контакт со тој, за да тој му однесе пари на судијата. Тоа е грозно нешто. И не може да се влече заклучен за такво нешто, дека нашето правосудие систем, нашето судство е корумпирано. Затоа што до сега секој се да исклучува се. Меѓутоа, кој судија до сега е суден или обвинител за подкуп? Нема такво нешто. Реков пак се одградам, има исклучуци. Меѓутоа, треба да биде тоа секојдневна појава, појава честа да се судат суди или обвинители за да такво да се носи такво заклучен, дека нашето правосудие систем, односно судството е корумпирано. За жал не е точно тоа. Апсолутно не е точно. Ја не се сложувам со тоа. Денеска имаше еден случај во Прилеп. Тоа е исклучок. Ете, тоа е исклучок. Фрла лицарна дамкана. Па добро, тоа фрла, ама тоа е исклучок. Тоа не значи дека се влече заклучок дека нашите судци корумпирани. За жал не е точно. За жал не е точно. Јас тоа мислам некој дел. Така. Господин Настовски, ваш коментар за состојбите и наводите за корумпираност? Па, веќе, кога се зборува за евентуална корупција, тоа е криминал, тешка работа и мора во таков случај да се поднесе преставка, да се проверат тие наводи. А вака останува се на спекулација на предпоставки. На жалост ова е. Так, дали судскиот совет доследно си ја игра својата улога во данот? Јас ќе може да дам еден коментар. Судскиот совет, јас мислам дека е добро поставена институција, орган во правосудниот систем, меѓутоа, јас уште пред да постои судскиот совет, јас имам замисла за постоење на судски совет за контролирање на работата и следење на судите. И како што има сега орган за следење на работата на умителите. Ценам и мислам дека тука треба да има промена. Зошто? Значи треба тој судски совет да има делегирани искусни правници кои што ќе следат работата на судите, кои што суди нема да знаат кој им ја следи работата и како им ја следи работата, поднос на нивото поведение во рамките на судот и надоросуват, квалитетот на работењето и си тие работи да после донесе еден заклучок. Зали тој суди е достоен да биде суди или не е достоен, или обвинител и така натека. А не само да се седи од канцелярија, се цени за работата на судијата. Како може да се седи работата на судијата? Да седи од канцелярија во судскиот совет. Значи треба некој на терен да излезе, да ја следи работата. Значи, второ, се бара квантитет кај судиите. Па како може да се бара квантитет кога тој квантитет повлекува лош квалитет. Треба се бара квалитет, а помал квантитет. Али квалитет во секој стишно на зборот да биде задоволена правдата. Барењето на квантитет кој нарушува системот во правец на тоа да не се доста квалитетни одлуки. Затоа се брза да дојде до нормата и се греши. И нормално ќе се греши. Ја мислам дека тука се фокусира на квалитетот, а не квантитетот. Тоа е моето мислење. Ваш коментар, господин Настовски, во таа насока за работата на судскиот совет? По очигледно дека судскиот совет е една гломазна институција која што досега не истапи со некое нивно сознание по однос на првенствено мислам на ажурноста на судовите. Повеќе сиде на административни оценки и евентуално постапување по пријави и поднесоци за поплаки за работа на поедини суди. Во таа насока имаш и најава ќе се формира совет за утврдување на фактите и за испитување на работата на судиите. Па до сега тоа не е направено и не верувам и дека ќе се направи. Тоа може да постои како идеја, али до сега тоа не е спроведено во дело. Во ред, јас ви благодарам многу што бевте дел од оваа 24 анализа, а ви останете и понатаму утре и гледачи со програмата на 24 вести.